Од содржината на предметната објава на тужениот Филип Петровски од Скопје, неспорно можеме да утврдиме дека се однесува на ВМРО-ДПМНЕ и притоа тужениот Филип Петровски од Скопје изнел невистини дека кај тужителот ВМРО-ДПМНЕ владее блуд и разврат и точно знаел кој со кого бил врзан во наводници и зошто бил награден во наводници со пратенички места, особено во четвртата изборна единица, и притоа побарал од членството на ВМРО-ДПМНЕ да цени, да расудува и да пресудува. Многу ми е чудно да тужиш некого кога се бара од членството да цени, расудува и пресудува. Пак ќе побарам денеска од сите што гледате, од целата македонска јавност, посебно од членството на ВМРО-ДПМНЕ, да цените, да расудувате и да пресудувате. Тоа е мој начин на размислување, од проста причина што мозокот ви е даден да цените, да расудувате и да пресудувате, да носите вредностни ставови според вашите потреби, а не според потребите на политичките елити. Бидете со мене, сега станува уште поинтересно.